нови некои чудни војни кои што и на хартија се водат. Во политиката всушност сите се осамени. Самотијата не значи осаменост. Сите оние кои што пред мене седеле на ова столче рекле дека немаат непријатели. Дека во казенот на македонецот нема дјавол кој што ќе го влече надолу. Многу брзо мангупите откриваат дека со стадото најлесно се управува. Се флертува. Хиките на некоја си, не знам која, било љубов. Дека имаме право да припаѓаме, но немаме право да поседуваме. Јас не можам во вас да препознам што точно вас ве боли. Нежност е напор, особено во добата на грубоста. Еден добар стап кон првото куче го решава проблемот со целото стадо. Промискуитетност се тргува тука. Поскопје сакам да одам на пазар. А колку ќе чини тутунот годинава? Пулс со Ана Јовковска. Емисија за ментална гимнастика. Среда, 20 часот.